Добар ден, драги пријатели и гледачи. Добро дојдовте во уште една издание и рубрика од прашања и одговори со Јосиф. Како што и секогаш најавувам, сите прашања кои што ги добиваме и секого од вас кој што до сега го правел тоа, ви заблагодарувам и од друга страна ве охрабрувам секого од останатите од вас да го направите тоа, дали користите го хаштагот #Јосиф, дали користите ги моите инбокс пораки и социјални мрежи кои што може да ги видите овде. Исто така може да го направите тоа и на телефонските броеви на телевизија Телма. И она што денеска го добивме како прашање, односно она што денеска јас го издобив како одговори за вашите прашања, се одговори на 5 прашања. Практично многу ми е драго што веќе секоја недела добиваме над 10 прашања, но поради фактор време тоа не можеме да постигнеме да го одговориме во овие епизоди кои што се релативно кратки, затоа ги користам социјалните мрежи со некого од вас да искомуницирам и да ви дадам одговор на тоа што вие го барате, но за денеска мислам дека она што го одвоивме како прашање ќе ви даде супер вредност. Ни доаѓа од Ѓоргиовски и прашува дали постои начин да го намалам апетитот. Пријателе, прва работа, по она што имав чувство од гледајќи го твојот Инстаграм профил, мислам дека си прво многу млад, дополнително на тоа што вежбаш, мислам дека тоа што ти имаш проблем со апетитот е само фарса твоја лична, затоа што на твои години и активноста која што ти ја имаш, нормално е да имаш толку голем апетит, но за оние луѓе кои што мислат можеби дека имаат проблем со апетитот, она што јас би рекол да го направат и она што сум го научил до сега и сум го прочитал е да прва работа да пијат доволно вода, затоа што многу често може да стане забуна жетта со гладта да измешаат и луѓе кои што не пијат доволно вода да често мислат дека се гладни. Друга работа е она што е добро да го правите, да пиете чај од нане, да јадете доволно во текот на денот протеини во комбинација со растителни влакна, од типот да, не знам, да јадете парче месо со спанаќ, морков, брокуле или да јадете било каква риба со изобилство на влакна, граф, леќа, борани и така натаму, и нормално да го задоволувате целиот ден со доволна хранлива вредност преку редовност на оброци, затоа што апетитот најчесто се јавува кога има големи скокови и падови на шекер во крв кои што резултираат со чувство на глад.